Да не се чекаат 100 дена, туку законот за попис да се изгласа уште следниот месец, бара директорот на Државниот завод за статистика. По најавите од власта дека законот наскоро ќе се најде пред новите пратеници, Апостол Симовски за телевизија 24 порачува да се надминат политичките натегања и да се изгласа законот за да може во април да се преброиме. Нашата намера е тој да биде или желба, пардон, што поскоро донесен, бидејќи имаме многу активности кои што не се врзани со самиот закон. Имено јас не можам да формирам тие регионални пописни комисии кои што треба да ни обезбедат целокупната логистика за пописот, ако немам закон. Не можам да објавам конкурс за учесници во пописот, ако немам закон. Пописот е приоритет на владата. Порачува министерот за правда Бојан Маричич и подсети дека со ДУИ веќе имаат договор на таа тема. Повторно го предложивме во собранинска процедура, ќе има определени измени во делот на роковите, бидејќи оригинално кога беше предложен, требаше да стапи на сила година дена од која ќе биде донесен. Сега веќе немаме време за толку чекање, бидејќи за година дена од прилика од сега ќе бидат локалните избори. Определба на владата е тој попис да се спроведе и на Заводот за статистика, тој попис да се спроведе пред локалните избори. Од опозицијата засега нема сигнали дека ќе го подржат овој закон со кој после 18 години ќе се преброи населението во земјава. Пописот е статистичка, а не политичка работа. Ние од оваа влада и не очекуваме друго освен политичка операција, кој што ќе биде предмет на таргување помеѓу власта, што е тотално погрешно и не се согласуваме со тоа, бидејќи оваа влада нема капацитет да го сработи пописот како статистичка операција. Минатата година власта и опозицијата почнаа да ги пеглаат разликите преку своите представници во комисиите Дамјан Манчевски и Илија Димовски. Клучната разлика беше тоа што опозицијата бараше пописот да се одржи во 2021 година, а не во 2020-та или минатата, како што инсистираше Зоран Заев. ВМРО-ДПМН бараше дефинирање на резидентно население, односно прецизирање на вкупното население. Опозицијата бараше и да нема електронски пописници за иселениците, да нема попишување со матичен број туку по документ за идентификација, а попишувачите да бидат со мешовит етнички состав од администрација. Последниот обид за спроведување попис го направи Ахмети Игруевски пред 9 години, но случајот заврши со обвинение. Со новата методологија на проширување, пописот е една од клучните операции кои мора да ги спроведе Македонија, подеднакво важно како финансиската контрола и јавните набавки.